Денеска во Кавадарци беше демонстрирана моќта на противпожарната заштита во Кавадарци. Новите пожарникари, возилата и целокупната опрема која е ставена во функција да се справи со огнената стихија која ја имаме во Кавадарци или во Тиквешијата, па и таму каде што ќе бидат повикани нашите пожарникари. Дефилето на противпожарните возила се реализира во Кавадарци низ главните улици, тргнувајќи од новиот центар во градот, кон централната улица Илинденска, потоа Тиквешко востание, Пионерска, Гоце Делчев, за на крајот да биде изведена демонстрација на полигонот кај спортската сала Јасмин. Овде беа собрани речиси сите претставници од јавниот живот на општина Кавадарци, на чело со градоначалникот Митко Јанчев, претставници на Советот на општина Кавадарци, како и раководители на претпријатија од општината. Пожарникарите го демонстрираа она што во моментов го умеат и знаат. Од девет, односно десетина пожарникари колку имавме, сега имаме 26. Имаат нова опрема, а имаат и ново возило. Опремата ја донира Дрекслер Мајер од Кавадарци, а новото возило, кое е всушност движечка скала, ја донира претпријатието Машинокоп од Кавадарци. Вредноста на ова возило е околу 40.000 евра. Еве што во изјавата за медиумите ни рече градоначалникот на општина Кавадарци, Митко Јанчев. Ја би се навратил на почеток, морам да кажам дека кавадаречката противпожарна единица е комплетна со кадар, така да сега е 26 луѓе. Во минатово беше 9 до 10 луѓе, сега сме комплетни и можеме да дејствуваме. Во делот на опрема исто така сме комплетни, како што видовте денеска на оваа демонстрација, имаме скала за излекување и за гасење на висококатници на повисоки локации, згради. Таа е донација од Машинокоп, од Лазар Пончев. Исто така го видовте и командното возило кое што пред тоа го имавме донација од Екстра Бус, така да имаме една комплетна противпожарна заштита. Морам да најавам, да кажам денеска дека Дрекслер Мајер, кои што се присутни на оваа показна вежба, ќе учествуваат со опрема за сите 26 пожарникари, со целокупна опрема, донација од Екстра. Така да ќе се стремиме кон она што значи да граѓаните и општина Кавадарци максимално ги заштитиме и бидат безбедни во делот на било каква непогода или непријатности. 20 мај, Ден на пожарникарите, му го честитам празникот на сите пожарникари. Посакувам да имат помалку работа. Инаку денеска ја покажавме тука на лице место показна вежба, спасување, гасење и евакуација на повредени лица. Учествуваме, како што кажа градоначалникот, со новите возила, со комплет од возниот парк и од број на пожарникари. Како се снаоѓаат новите пожарникари? Па добри се, работи, мора упорно да се вежба, да се вежба и пак уште еднаш ќе кажам, да се вежба.